Во Кубна сообраќајна несреќа која се случи синоќа половина час пред полноќ во Скопски Бутал, животот го загуби 25-годишен пешак. Трагедијата се случила при судир на два автомобили на крстосницата на булеварите Босна и Херцеговина и улицата Словенечка со Македонско-Косовска бригада. Загинатото момче веднаш било пренесено во комплексот клиники Мајка Тереза, каде им подлегнало на повредите. На видеото од безбедносните камери кое го објави Алсатем, се гледа како настрада момчето додека стои на пешачкиот остров на крстосницата, кога пред него се судираат двете возила. Со тешки повреди се здобили и возачот СО и неговата сопатничка од Скопје, како и возачот АС со телесни повреди, констатирани во комплексот клиники Мајка Тереза и градската обшта болница 8 септември. Обвинителството веќе работи на утврдување на причините за стротната несреќа која што се случи синоќа пред полноќ тука на оваа раскрсница. Оттаму во првичното соопштение кое што го испратија до медиумите велат дека веќе извршен увид на лице место, прибрани се траги, како и обезбедени се снимките од видеонадзорот. Од МВР велат дека се работи на расчистување на случајот, а воедно и апелираат да се почитуваат сообраќајните правила. Секое непочитување на правилата може да доведе до вакви трагедии. За жал, еве сведоци сме кога имаме вчера изгубено живот, затоа што некој се однесувал неодговорно, односно не ги почитувал правилата, односно законите на државата. Од МВР наведуваа дека минатата година биле напишани 250.000 казни за непочитување на сообраќајните правила, како возење со брзина над дозволената, поминување на црвено и возење под дејство на алкохол.